Лутиот везен пипер почна да се продава по цена од 150 денари на штипскиот пазар, што е поевтино во споредба со лани, кога достигнуваше и до 200 денари. И покрај сушата, високите температури и невремето што го зафати регионот, производителите велат дека цената е реална и оправдана. Задоволни се тие од побарувачката, а купувачите велат дека лутиот пипер го набавуваат за различни намени, за печење, нижење, пржење или за во буре. Тоа е 150 денара. Може не е шпицу, а може и да постигне поскапо. Лани беше 200, 180. Лут благ колку е? Ва е лут, а имам и благ. Он е малци покасно садо, ва е порано. Така. Лутиот, значи, 150? 150. Благ уште немаме берба. Ама ќе биде цена. Ќе видиме пазарот, понуда, побарувачка. Тешко ли беше производството? Ау, многу, многу. Погледни, капи се, многу е жешко. Суша. Суша, невреме имаме лошо многу. Фанали? Имаме многу, многу штета. Тоа е земјоделието. Добро, а купуваат ли? Да, да, има побарувачка. Втор пазар носиме ние. Кои си го печат, свеж имаше зелен. Корисен ли е, здрав ли е? Нормално, здрав е, но тоа е здраво. Производителите велат дека везениот пипер има поинаков шмек, вкус и изглед од останатиот и сѐ поретко е, велат, да се сретне надвор од Македонија. Иако пиперот е речиси единствен во државата, земјоделците децидни дека ќе немаат наследници, младите среќата ја бараат надвор од државата. Обично. Па има друг шмек, друг вкус, стара сорта, автохтонна, наша сорта. Ваа го нема у соседството, колку што знам јас. Иначе вај белиот лут го има секаде, Грција, Бугарија. Не знам да ти кажам, од нашите, од стари, да, да, стара сорта наша, да. Добро, имате ли наследници? Имам. Тешко прашање. Тешко. Едениот син ми е ученик, едениот странство и така. Има ли продолжување на вашето? Не верувам, не. Инаку, покрај за пржење, за нижење, везениот пипер штипјанки го купуваат најмногу за во буре. Како што велат, летниот период е време кога тие се подготвуваат за зима.